Драги присутни, ви заблагодарувам на тоа што одвоивте време да дојдете тука и да бидете присутни на овој семинар за родители. Секој член на и Божјото семејство и на нормалното семејство е многу важен во Божји очи и затоа е важно да знаеме како да се соочуваме со сите проблеми на кои што наидуваме, па поготово се една групна возраст како што се тоа децата и тинеџерите, и за тоа ќе станува збор цел овој викенд или цел овој семинар. На почетокот од нашиот семинар, или јас би го нарекла и богослужение, ќе ве замолам сите да станете или да станете на презентација, ќе има песната која што сите заедно ќе ја запееме, а го замолувам хорот да застане напред. Песната која што ќе ја пееме како прва го носи насловот Близу се поблизу. Добар, милостив и праведен Татко наш, кој што си горе на небото, да е славно и свето името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како што е на небото, така да биде и на земјава. Татко наш, еве сме и сега, на крајот од оваа работна седмица и на почетокот од Твојот свет саботен ден, доаѓаме пред Тебе, пред Твоето свето, татковско и праведно лице, да Ти кажеме благодарам за Твојата неизмерна љубов, милост, долго трпение и за надежта која што си ни ја дал преку Голготскиот крст. Те молиме, Татко, сега, стоиме пред Тебе понизно. Излеј го Светиот Дух на секој еден кој што е присутен тука. Приготви ги нашите срца и нашиот разум, да можеме да ја примиме пораката која што ја имаш да ни ја дадеш преку нашата сестра Карен. За се ова те помолив, во името на нашиот Спасител, Исус Христос, нека Ти е вечна слава и фала,
Амин. Кога би ве прашал некој што за вас значи зборот семејство, што би рекли? Не е реторичко прашање, можете да кажете. Што е за вас семејство? Повели. Единство, добро. Основна клетка на општеството. Јас имам првата реченица. Заедница. Заедница. Безусловна љубов. Добро. Некој нешто рече, ама не слушнам тоа. Дом. Семејство, тојата прва реченица и мојата прва реченица. Семејството е основна градбена единка или клетка на човечкото општество. Семејство е кога секој дома, секој ден, секое утро се буди во различно време. И семејство е кога правиме галама и ги будиме сите еден по еден. Семејство е кога секој ја преферира салатата на различен начин. Некој без кромит, некој без домати, некој со лути пиперки, некој со се. Семејство е кога сте лути едни на други. Но се сакате. Семејството е оно што ви дава корени за да застанете исправено и за да бидете јаки и да ја покажете својата убавина на светот, исто како дрвцата и грмушките што денес ги садевме дома. Семејство е кога се грижите за тие дрвца. Се грижите дури уште кога се мали, прво ги засадувате во земја, па ги вадите секој ден, поготово ако е лето. Може би ќе им фрлите ѓубриво, зависи од дрвцето. Може би ќе ги попрскате, ако забележите дека може би некои бубачки или некоја болест ги опфатила и сакала да ги уништи. И ако не свативте од мојава метафора, дрвцата се децата. Или тинеџерите. Оние дрвца кои што се најтешки за одржавање и воспитување. Големи животни проблеми се случуваат во нивните животи. Се наоѓаат во нови ситуации во кои што не биле дотогаш, имаат нови пријатели, поголемо влијание од заедницата, општеството, од нивните пријатели, другите тинеџери, врсници. И колку и да се обидувате вие и вашите дотогашни подврзувања или ставање на некои подсврсти, стапчиња или наводнување, хранење, прскање од тие сите болести кои што може да ги зафатат, сепак ништо не може да дојде во споредба и да помогне со бурата и ветрот кој што ги снаоѓа. Понекогаш како родители, како сестри или браќа, знаеме да кажеме или да се обземеме од тоа колку е тешко да се воспитува еден тинеџер, но забораваме колку е тешко да се биде тинеџер. И додека тинеџерските години се тешки за сите вклучени од семејството, за родителите, за децата, браќата и сестрите, бабите и дедовците, денешните тинеџери се соочуваат со мноштво на предизвици кои што не можеме да ги сватиме. Дали постоеле социјални медиуми кога вие сте биле тинеџер? Сте имале радио и мечето ушко навечер. Или, како беше на Бранко Коцкица, оно цртенот. Така. Што вика, мајка ми еден цртен на сабајле, еден навечер, и толку вести, ништо друго не сме гледале. Така, каубојски филмови. Се соочуваат со политички немири, тоа го имало и вие кога сте биле деца. Пандемии? Не баш.
престрелки во училишта, зголемен академски притисок и списокот продолжува понатаму. И тоа е се во прилог на социјална анксиозност, на општата вознемиреност за вклопување во општеството, промените на телото и притисокот од врсниците што доаѓаат заедно со адолесценцијата. Со цел да можеме да се справиме со сите овие проблеми, потребно е да го разбереме тинеџерскиот мозок. И токму за тоа се работи во вечерашната тема, која што сестра Карен ја има спремено со сите нас. Затоа јас ја повикувам и неа и сестра Тања, која ќе преведува да ни послушат. Good evening, it's very good to be here. Добър вечер, прекрасно е да се бида тука. This is my first time in Macedonia. Ова е прв пат да сум дојдена во Македонија. And I've been really looking forward to coming and being with you all. И навистина со нетрпение очекував да дојдам и да бидам заедно со сите вас. And I'm really pleased that you want to understand your teenagers better. Многу ми е драго затоа што сакате подобро да ги разберете вашите тинејџери. And I wish I'd known some of these things when my children were teenagers. Посакувам да знаев, да ги знаев барем дел од некои од овие работи кога моите деца беа тинејџери. But now my granddaughter is 11. Но сега мојата внука има 11 години. She's nearly there. Така да таа е тука некаде. So maybe I can use these ideas with her. Можеби ќе можам да ги искористам овие идеи за неа. But as you heard, it's important to start with a teenage brain. Како што чувте, многу е важно да се започне со тинеџерскиот мозок. And to understand actually what is happening inside there. Всушност треба да се разбере што е она што се случува во тинеџерскиот мозок. Because the more we understand about what is actually happening in their heads, the more compassionate we can be. Ова е битно затоа што колку повеќе навлегуваме во тинеџерскиот мозок и стануваме свесни за се она што се случува во него, можеме да имаме подобри чувства и да сочувствуваме на подобар начин со тинеџерите. And we've just heard some of the challenges that teenagers face today that we didn't have to face when we were young. Сега пред малку слушнавме за дел од предизвиците со кои што тинеџерите се соочуваат, предизвици со кои што ние не требавме да се соочиме кога бевме тинеџери, кога бевме млади. If I wanted to talk to my husband when he was my boyfriend, ако јас сакав да разговарам со мојот сопруг, кој што тогаш ми беше момче, I actually had to walk to the end of the road and use a telephone box. јас мораше да појдам до крајот на патот и да искористам телефонска говорница за да комуницирам. So now you know how old I am. Така да од ова веќе знаете колку години имам, колку сум стар. So what is easier about being a teenager today than when you were a teenager? Is there anything easier? Би сакала да ве запрашам дали има нешто што е навистина полесно сега во овој период кога вие сте тинеџери споредено со периодот претходно кога вашите родители или другите биле тинеџери. And as we've heard that list, what is harder? Како што слушнавме веќе на вашиот лист, да, што е она што е потешно? So, as we grow and change, Како што правиме промени, растеме и правиме промени, we can see that teenagers are changing in many ways that are visible. можеме да видиме дека тинеџерите се менуваат на многу начини кои што се видливи. But we've only just begun to understand what's happening inside. Меѓутоа, полека почнуваме и тие да разбираат што е она што се случува внатре. Because we knew that babies' brains rewired when they were about 3 to help them to learn and grow up. Знаеме дека мозоците на бебињата постепено се развиваат, растат. But we didn't understand what was happening inside the teenage brain. Меѓутоа не сме сосема свесни и не знаеме за сите промени што се случуваат во тинеџерскиот мозок. When the brain is rewiring to prepare for adulthood. Каде што целиот мозок се поврзува со цел да се подготви, да се припреми за периодот на возраст, на зрелост. And this goes on for a long time. И ова е процес кој што се одвива долго време. It can start before or around the age of 11, my granddaughter's age.
Процесот на тинејџерство може да започне пред или околу 11-та година, како што е возраста на мојата внука. And it can last till the mid-20s for females and the late 20s for males. И може долго да трае се до средината на 20-тите години за жени, односно до доцните 20-ти години за мажи. That's a long time, right? Така да станува збор за еден долг, навистина долг период. And so, you know, it's good to be understanding for like 15 years or so. Така да треба да си има разбирање за еден подолг период кој што може да трае дури и по 15 години. It's also important to remember that every teenager develops differently. Исто така потребно е да сватиме дека секој тинејџер се развива на посебен начин. Every brain works differently. И секој еден мозок работи на поинаков начин. And the brain is rearranging and reorganizing itself to prepare for adulthood. Самиот мозок се преуредува, се реорганизира со цел да се подготви за зрелост. It's a bit like if you buy an old house Тоа малку наликува како да купите една стара куќа and you need to put in new wiring for electricity. и не сакате да поставите за струјата, да поставите нови жици, спојки за да функционира струјата. And there are times when you have half the house without electricity. Така да има периоди каде што половина од куќата нема струја, The connections aren't there. затоа што нема поврзаност. You go and try to put the light on. Oh no. Се обидувате да ги вклучите светилките, но тие не работат. We'll have to wait till the wiring's finished. Така да мора да почекате додека не заврши целиот процес на поврзување. And that's kind of what's happening inside the teenage brain. Тоа е нешто слично како она што се случува во мозокот на тинејџерите. The important thing to remember is that not everything is joined up to everything else all of the time. Битно е да се знае дека не се е поврзано за се нешто постојано во целиот временски период. Which is why they can sometimes be unpredictable or take risks or do things that we think are completely crazy. Токму поради тоа што не е се поврзано, некогаш тие прават некои работи кои што за нас се многу чудни и немаме никакво објаснување за нив. And the brain is working out which bits aren't so useful and kind of wiring around them. Самиот мозок делува на еден поинаков начин, пробува да поврза And strengthening those bits that have been useful. и да ги зајакне оние нешта кои што се корисни. It's really complicated because the brain influences everything else in the body. Тоа е навистина комплицирано затоа што мозокот имплементира користи се друго што е во телото. And all kinds of things influence the brain too. А исто така и врз мозокот влијаат секаков вид на влијание. So we have our genetics, Така да тука можам да спомнам генетиката, but also the environment, education, experience will change things. но исто така и околината, образованието, искуството, сите тие имаат влијание. And particularly relationships. А нешто што е особено битно им врши влијание, тоа се односите, врските. The family that we have been learning about as we started. Семејството, како што спомнавме на почетокот. Healthy relationships are some of the most important things that we can provide for teenagers. Нешто најбитно е здравите односи. Тоа е нешто најбитно што ние можеме да го обезбедиме за нашите тинејџери. And tomorrow evening I'll share some secrets about that. А утре вечер ќе споделам некои тајни во врска со тоа. But the good news, believe it or not, is a teenage brain is amazing. Но верували или не, добрата вест е тоа што тинејџерскиот мозок е неверојатен. When they're about 18, their brain is creative and just at an amazing level for learning. Кога ќе достигнат на ниво возраст од околу 18 години, нивниот мозок е навистина неверојатен, исто така и во смисла на нивниот капацитет за учење. So we need to help them use that amazing capacity to do incredible things. Ние сме тука за да им помогнеме да го искористат тој неверојатен капацитет за да прават неверојатни нешта. But there's a challenge, Но исто така има предизвик. and the challenge is in the way the brain rewires. Предизвикот е начинот на кој што мозокот се поврзува. It's a bit like a construction site. Помалку наликува на градилиште. And there's a part of the brain called the amygdala. Има дел од мозокот кој што се нарекува амигдала. And this changes rapidly in teenagers.
Кај тинеџерите овој дел амигдала посебно брзо се менува. And the amygdala helps teenagers to focus on sensations, emotions, arousal. Амигдалата им помага на тинеџерите да се фокусираат на сензации, на емоции и на возбуда. It seeks stimulation. Таа всушност бара стимулација. And it takes risks. И исто така и ризикува. And this may explain why some teenagers are more prone to risky and spontaneous behavior. Токму ова може да објасни зошто дел од тинеџерите се повеќе склони кон ризично и спонтано однесување. Because this area wants to try new things. Затоа што постои овој дел кој што сака да проба нови работи. But there's a bit of a problem. Меѓутоа тука постои еден вид на проблем. The challenge is that the prefrontal cortex takes longer to develop. Проблемот е тоа што на префронталниот кортекс му треба подолго време за да се развие. It's a really complex part of the brain. Станува збор за еден комплексен дел од мозокот. It's most responsible for intellectual activity, Тој е најодговорен за интелектуалната активност, self-awareness, planning, за самосвеста, за планирањето, problem solving, решавањето на проблеми, good decision making, донесување на правилни одлуки appropriate social interaction, и соодветна социјална интеракција. also empathy Исто така е поврзан со покажување на емпатија and good judgment. и донесување на правилни одлуки, на правилно резонирање. And it seems to be that this is more complex and takes longer to develop than the amygdala. Се чини дека ова е покомплексно и треба подолго време да се развие во однос на амигдалата. So the amygdala says, yay, let's go and have some amazing experiences. Додека од една страна амигдалата вели, ајде да одиме, имаме некакви неверојатни искуства. And as adults, if our brains said that, Како возрастни, ако нашиот мозок го каже тоа, our prefrontal cortex would say, hang on a minute. ќе се вклучи префронталниот кортекс и ќе рече, почекај момент. Let's think about that. Да размислиме за ова. Is that really a good idea? Дали ова навистина добра идеја? How does it affect other people? Како ќе влијае врз другите луѓе? What do I need to do to prepare for that well? Што треба за да направам да се спремам? But when you're a teenager, Меѓутоа, за разлика од тоа, кога сте тинејџер, all these good thoughts сите овие добри мисли are, the connections are missing. едноставно не достигаат конекциите, врските не достигаат. So something happened with my son Joel. Нешто се случи со мојот син Джоел. He's my youngest one. Тој е мојот најмлад син. And one day at the beginning of the summer holidays, Еден ден, почетокот на летните одмори, there was a fire in the school grounds behind our house. позади нашата куќа во училишниот двор избил пожар. So we have a flat garage roof. Кај нас станува збор за кров кој што е рамен, кров од гаражата кој што е рамен. And Joel dragged the picnic table in the back garden over to the garage. И тој ја донесе својата пикник маса до гаражата. He climbed onto the roof Се качи, се искачи горе на кровот. and he watched while the fire engines came and there was a drama in the school. И едноставно наблюдуваше се она што се случуваше во училишниот двор, целата драма со пожарникарите и нивните возила. When it was finished, Joel needed to get down. Кога сето тоа заврши, Джоел требаше да се симне долу. And we said, Joel, we'll get you a ladder and help you get down. Ние му се понудивме, му рековме ќе ти дадеме скала и ќе ти помогнеме да слезеш. He said, no, I don't need a ladder. Меѓутоа тој одби и рече дека не му треба скала, I'll jump. дека ќе скокне. So we have a flat garage roof, Нашиот кров од гаражата е рамен then a very narrow piece of patio, и има тука еден дел од како предсобре, како предворје. and a wall and a raised grass area. И има делче со дрива кој што е издигнат. So Joel was going to jump over the patio and onto the grass. Тој сакаше да го прескокне овој дел каде што е предворието од куќата и едноставно да доскокне на тривата. So we said, Joel, no, don't do that. Ние му кажавме дека тоа не би требало да го прави. And he said, it's all right, Mum, me and my friends have done it before. Меѓутоа тој ме утеше дека тоа е Okay. дека тој веќе го правил истото претходно со неговите заедно со неговите другари. I didn't know you did things like this with your friends when I'm not around.
Јас бев изненадена, бидејќи не знав дека тој прави таков вид нешто заедно со своите другари кога јас не сум присутна. Yes, I've done it before. It'll be fine. Меѓутоа тој не утеше дека се ќе биде во ред и дека тоа го правил претходно. So he jumps. И скокна. And there was a crack, Се слушна крцкање, and he lay on the ground, тој легна на земјата, trying to look brave. се обидуваше да изгледа храбро, Oh, he said, that wasn't good. но тогаш рече дека тоа не било многу добро. What he'd forgotten was that when he jumped the first time, it had been raining a lot. А она што тој го заборави е дека кога претходно скокал, многу заради обилните дождови, And the ground was nice and soft. земјата била мекана и добра за доскок. But this was July and it hadn't rained for 6 weeks. Меѓутоа сега кога ова се случи, тоа беше во јули и долг временски период немаше падна. So the ground was like rock. Така да земјата беше толку тврда како карпа. So we took him to the hospital. Ние го одведовме во болница Total leg plaster cast for the entire summer holidays. и во текот на целиот летен одмор мораше да носи гипс. No surfing, no swimming, no running around. За него немаше ниту сурфање, ниту пливање, ниту никаква забава, трчање околу. And to make things worse, За да бидат работите уште полоши, the plaster cast came off the day before he went back to school. еден ден пред да се врати назад на училиште му беше одстранет гипсот. So he couldn't even show it off. Така да не можеше дури ни да го покаже. So, this is what happens when the teenage brain doesn't quite connect with the, the sensible bit. Така да ова е нешто што се случува кога тинеџерскиот мозок не е сосема поврзан со разумноста и разумното однесување. I mean, we tried, we did tell him. Ние се обидовме да му кажеме. But even when we tried to fill in the gap for him because he couldn't do that thinking himself, he still did it. Иако ние се обидовме да ја пополниме таа празнина за него и да му кажеме, сепак не послуша. But it's still a really good thing for adults to do to help teenagers work out the risks. Сепак е многу добро и пожелно возрастните да помагаат и да укажуваат на потенцијалните ризици. So we can be understanding and supportive of teenagers rather than frustrated and critical. Така да наместо да бидеме критички настроени и да ги фрустрираме тинеџерите, треба навистина да бидеме полни со разбирање и да ги поддржуваме, да им пружаме поддршка. Because imagine how you would feel if parts of your brain are developing and they're not all quite connected. Замислете како вие би се чувствувале ако делови од вашиот мозок се развиваат и не се сосема поврзани. And plus you're trying to deal with everything teenagers have to deal with. И исто така да требате да се справите со сите работи со кои што тинеџерите треба да се справат. So, yes, teenagers need adults around them that care and are supportive rather than critical. Затоа на тинеџерите им требаат возрастни кои што водат грижа и пружаат поддршка за нив. Because the more empathy and care we show them, the easier it is for their brain to develop well. Колку повеќе ние ќе им пружиме поддршка и ќе им покажеме емпатија, толку е полесно ќе се развие нивниот мозок. And we can help teenagers have the space to develop in their own unique way. И ние можеме да им помогнеме на тинеџерите да им овозможиме да се развиваат на нивниот индивидуален начин. And not try and push them into what we want them to do. А не само да се обидеме едноставно да ги вметнеме во она што во нашата замисла. And remember that teenagers have many different influences to affect their behavior. Мораме да ги имаме во предвид сите различни влијанија кои што тинеџерите ги имаат и имаат влијание врз нивното однесување. So they need strong connections, strong relationships to help them stay steady. За да останат постојани, на тинеџерите им се потребни многу цврсти и постојани врски. And the more good relationships they have with healthy, supportive adults, the better. Така да за нив е подобро колку може повеќе да имаат врски со возрастни луѓе кои што се тука да пружат поддршка. One or two caring adults that are really concerned about a teenager can make a massive difference. Ако има еден или двајца возрастни луѓе кои што имаат навистинска грижа и пружаат поддршка на својот тинеџер, тоа може да допринесе да направи голема разлика. But when they have good connections at home, at school, at church, in the community, then they are much stronger and stable. Ако имаат добри врски во домот, во заедницата, во црквата, на училиште, тие имаат израснуваат како многу поцврсти индивидуи и се постабилни.
So when we are critical of teenagers and not supportive, it's much harder for their brains to handle stress. Значи, кога ги критикуваме тинејџерите, кога не им пружаме поддршка, за нив станува многу потешко да го издржат периодот на стрес. Stress, anxiety and fear kind of release all sorts of hormones into the brain. Стресот, вознемиреноста и стравот прават да се излачуваат во мозокот секаков вид на хормони. And because already it's difficult for them to access their empathy and their thinking brain, Исто така станува тешко за нив да допре до тој дел од мозокот кој што е задолжен за емпатија и за размислување. which will help them to moderate their behavior a little. Делови кои што се битни за да им помогне да го управуваат нивното однесување. When all these hormones, stress hormones, hit the amygdala, they can become verbally aggressive. Така да кога сите овие хормони ќе дојдат во амигдалата, може да нам придонесат тие да станат вербално агресивни. They can shout, slam doors and say rude things. Можат да предизвикаат тинејџерите да викаат, да трескаат со врати, да кажуваат непристојни зборови. And I'll talk more about conflict on Sunday too. Исто така во недела ќе зборувам повеќе за конфликтот. And for any of us, when our stress levels are raised, it's much harder for us to respond appropriately in conflict. Тоа општо генерално за секој еден од нас, кога ни се покачени овие нивоа на стрес хормонот, многу е потешко да одговориме на правилен начин. Because even when our brains are well connected, when we are stressed, it's like a shutter comes down and stops us having empathy. Иако, например, нашите мозоци се е веќе поврзано, кога ќе настапи овој хормон на стрес, едноставно како да има капак и не блокира за да покажеме емпатија и правилно функционирање. Because the stress hormones prepare us to fight or to run away. Тоа е затоа што хормоните на стрес не подготвуваат да се бориме или пак да избегаме. And for that, being empathic and thoughtful complicates things when we have to protect ourselves. И кога се наоѓаме во ситуација во која што треба да се заштитиме себе си, многу е потешко да бидеме смирени и да покажеме емпатија. So we can see this pattern. Така да можеме да го видиме овој циклус. If something happens and a teenager doesn't feel cared for some reason, Ако нешто се случи, ако тинејџерот не почувствува дека за него се води грижа, maybe we've said no to something. можеби за нешто едноставно не сме допуштили, сме кажале некако одговор. By the way, whenever anyone says no to any of us in a firm way, we start to feel a bit of stress. Само да ви кажам попатно дека тоа не е само за тинејџерите, туку кај секој еден од нас, ако слушнете некако еден цврст одговор, тоа буди поинакви чувства, непријатни чувства кај секој еден од нас. But a teenager will feel it even more. Меѓутоа, кај тинејџерите тоа ќе се почувствува уште посилно. So when the stress hormones are in their brain, they become more, like this. Кога хормоните на стрес се присутни во нивниот мозок, тие се чувствуваат многу непријатно. And they're more likely to annoy us or hurt us or stress us. И во такви ситуации многу е поголема шансата тие едноставно да ни предизвикаат некаков стрес. And those hormones pour into our brain. И сите тие хормони се насочени кон нашиот мозок. And then it's hard for us to be empathic and caring towards a teenager or anyone else. И во такви ситуации за нас станува многу потешко да покажеме емпатија. And then our stress affects the teenager. Потоа нашиот стрес има влијание врз тинејџерот. And things tend to escalate in a spiral. И како е во една спирала ескалираат сите работи. Because we haven't understood that when we add to their stress, we make it much harder for them to control their behavior. Тоа е затоа што не сме разбрале дека кога ние влијаеме врз нивниот стрес, многу е потешко тие да го контролираат своето однесување. And underneath the argument, the teen is really saying, do you love me? Do you care about me? Зад самата расправија тинејџерот она што навистина го прашува е дали ти ме сакаш и дали се грижиш за мене. These are big questions that are under actually most of our arguments and conflicts. Ова се многу битни прашања кои што се појавуваат во сите наши конфликти. Can you understand what I'm feeling? Дали можеш да разбереш како ја се чувствувам? Will you help me with all the stuff I'm struggling with? Можеш ли да ми помогнеш за сите работи со кои што се борам?
Are you really there for me? Can I depend on you? Can I trust you? Дали можам да ви верувам и дали сте тука да ми пружите поддршка. And when we show empathy, compassion and kindness, Кога ние им покажуваме љубезност, емпатија, then this lovely hormone oxytocin pours into their brain. во нивниот мозок се ослободува еден прекрасен хормон, тоа е хормонот окситоцин. And that gives them a nice, warm, being cared for feeling. Овој хормон им дава чувство дека се безбедни, дека се сакани. So when we're kind to them, when we help them, when we thank them, Кога ние сме љубезни со нив, кога им помагаме, the brain is bathed in these lovely hormones. се јавуваат прекрасни хормони во мозокот. They feel safe and happy and loved and loving. Тие се чувствуваат среќно и сакани и дека ги сакаме. And the more we can realize that's what we need to do to help them, then the easier it is for them to manage their emotions. И колку повеќе тие сваќаат дека ние сакаме да им помогнеме, толку и тие подобро управуваат со конфликтот. Because when they feel cared for, then they're able to reflect, to think, to feel empathy for us too more. Кога тинеџерите ќе почувствуваат грижа, тогаш тие се способни да пројават емпатија. And we bring out the best in them. И ние во тој момент го добиваме најдоброто од нив. So when we create an atmosphere of love around them, no matter what, Кога ќе создадеме една атмосфера на љубов околу нив, независно од околностите, and that's not always easy, а тоа не е секогаш лесно, but when we do that, we really help to support them with all of the struggle of their emotions. ние во тие моменти им помагаме да се изборат со сите емоции. Because when we feel cared for, the happy hormones come into our brain, the loving hormones. Затоа што кога чувствуваме дека некој води за грижа за нас, во мозокот се ослободуваат тие среќни хормони. And that helps us to be empathic and compassionate to others, and they feel cared for. И тие хормони им помагаат да покажат и самите емпатија. And then we get a positive cycle of loving care that helps positive behavior. И тогаш добиваме еден позитивен циклус на однесување со љубов и грижа. So teens are trainee adults, Можеме да кажеме дека тинеџерите се возрастни приправници. and this training to become an adult can take, as we learnt, about 15 years. И тоа е еден период кој што трае 15 години. And bit by bit, their brain rewires and grows and develops. Малку по малку нивниот мозок се развива и се поврзува. And when we see them as trainee adults that we're helping towards adult behavior, we have a responsibility to support them. И кога гледаме на нив како возрастни приправници кои што се развиваат, ние имаме одговорност да им помогнеме во нивниот развој и растеж. If they feel rejected, Ако тие се почувствуваат отфрлени, somehow not good enough for you, дека не се доволно добри за вас, feeling that no matter how hard they try, they can't please us, дека независно колку и да се трудат, дека не можат да ве задоволат, if they have peer pressure, ако имаат притисок од врсниците, they haven't really got any clear future goals, ако немаат јасни визии и цели во врска со иднината, they feel very wobbly and they're much more likely to take risks. во тие случаи многу е поголема веројатноста да превземат ризици. I remember one time, again, my son Joel had a risky behavior experience. Се сеќавам исто и за една друга пригода кога мојот син Джоел имаше ризично однесување. I discovered this when I went into the kitchen and my daughter, his big sister, was putting a plaster on his arm. Јас ова го дознав кога влегов во кујната и мојата ќерка му ставаше фластер на раката. And him and his friends had discovered this new risk to take. Тој заедно со неговите другари откриле некој нов ризик кој што може да го превземе. And it involved spraying an aerosol and lighting a match and watching the flame go. Тој ризик подразбира да се едноставно спреј да има како со аеросол и во тој момент да запалат огин и се правило како пламе. And this was potentially quite interesting. Ова било так потенцијално интересно. But something went wrong when one of the boys tried it.
Меѓутоа нешто тргнало на лошо кога една од момчињата го пробало тоа. I forget what you're supposed to do first, but so did this young boy. Заборавило што е она што треба прво да направи, па така заборавило и ова момче. So he did it the wrong way round. Така да тоа го направило по обратен ред. I think something from the aerosol went on my son's arm. Така да нешто од аеросолта дошло на раката, допрело до раката. And then I think the match got thrown. И се случило. So his arm was on fire, basically. Практично со тоа што нели го фрлило шкорчето, му се запалила раката. And he was too embarrassed to let me know what happened, so he was getting his big sister to take care of it. Меѓутоа, бидејќи тој бил многу засрамен од тоа што се случило, дозволил неговата сестра, поголема сестра, да се погрижи за него. So Joel was an expert in risky behavior. Кога станува збор за Џоел, можам да кажам дека тој е експерт за ризично однесување. This makes me look like a really bad parent. Тоа ме прави како навистина лош родител. He broke 15 bones before he left home. Пред да замине од дома, скрши дури 15 коски. Fortunately, he's still in one piece. За среќа се уште во целина, само во еден дел. He's now 30. Сега има 30 години. I think when he left home and realized he had to look after himself, things improved. Кога се замина од дома и кога дозна дека ќе мора самиот да води грижа за себе, работите се подобри. Fortunately, not all risky behavior is quite so life-threatening. За среќа, ризичното однесување не е секогаш толку животно загрозувачко. I began to think if I took him to the hospital again, I'd get arrested. Си помислив дека ако повторно го однесам во болница, ќе ме уапсат. Fortunately, he's about, I don't know, 30 centimeters taller than me, so... За среќа тоа е 30. За среќа тоа е 30 сантиметри повисок од мене. And I said to the doctor, I mean, look at him. Do you think I'd even try to fight with this kid? Така да јас му кажав на докторот, зарем јас би можела со вакво голямо дете да се едноставно влегувам во конфликт. So other risky behaviors are leaving homework to the last minute. They did some of that too. Други видови на ризично однесување можат да вклучат решавање на домашната задача во последен момент. Тоа го правеа исто така. Not studying for exams. Не учење за испити. Sometimes they will experiment with self-harm. Некогаш експериментирање со самоповредување. Or they'll experiment with drugs, sex, alcohol, smoking, etc. Експериментирање со дрога, секс, алкохол, пушење. And we see that with the rise of things like TikTok, there are trends that are actually quite dangerous that young people try. Она што можеме да видиме е дека со појавата и растежот на TikTokот се појавуваат одредени трендови кои што младите ги пробуваат да ги направат. So how do we help them manage their risky behavior? Како ние им помагаме за тие да се справат со ризичното однесување? The best thing we can do as parents is to help them stop and think through the consequences. Она што ние како родители можеме најмногу да им помогнеме е да побараме тие да застанат, да запрат и да помислат за последиците. Even before these things arise. Дури пред да се појават сите овие работи. And to help make safety plans with them. И заедно со нив да изготвиме безбедносни планови. And be there to catch them when they make a mistake. Секако да бидеме тука да ги приватиме ако направат грешка. So your teen may come home and say, "Hey, I want to go to a party at the weekend. It's in my friend's house." Така да може тинејџерот да дојде кај вас и да ви каже јас сакам за викендот да одам на забава кај во куќата на мојот пријател. And you might say, "Well, are there going to be any adults there?" Вие може да поставите прашање од типот на дали ќе има некои возрастни таму. No, they're going to go away for the weekend. И да добиете одговор како не, тие нема да бидат тука за викенд. So your risk detector starts going bzz bzz bzz. Веднаш ви се вклучува детекторот за ризик, дека има потенцијална опасност. But if you say, "No, there's absolutely no way you're going to a party like that," Меѓутоа, ако кажете категорично, одлучно не, дека нема шанси да одите на таков вид на забава, you'll spark their stress, their aggression. Ќе пробудите кај нив и стрес, ќе пробудите и агресија со таков категоричен одговор. They'll probably slam the door, leave the room and not talk to you for a week. Најверојатно ќе ја треснат вратата, ќе излезат од собата и нема да разговараат со вас една недела. What we have to do is to say, first start off warmly. Она што ние треба да го направиме е да почнеме на еден пријателски однос, да се загрееме.
It's amazing you got invited to a party. That's so much fun. Да почнеме како неверојатно е што си поканет на забава, тоа е толку забавно. That feels really good. Сигурно е супер чувството. I know it can be so much fun to be with your friends. Знам дека е многу забавно да бидеш заедно со твоите пријатели. I really hope you can go. И се надевам дека ќе можеш да одиш. And we just need to make sure it's super safe for you. Меѓутоа мора претходно да се осигураме дека е навистина безбедно за тебе. Don't say but, say and. Не велете но, никогаш, туку кажете и. Once you say but, you put them on an opposite side of you. Ако искористите во говорот но, тоа ќе ги смести директно на спротивната страна. Затоа користете го сврзникот и. So let's have a think. What kind of risks might there be at this party? You know, the stuff that goes on. Ајде да размислиме кои видови на ризик може да бидат присутни на таа забава. And so you explore the risks of perhaps alcohol and dangers and other things that might happen at parties like that. Ги истражите сите ризици, како например алкохол и останати ризици кои што можат да се случат на забави од таков тип. And get them to think through those risks. И наведете ги едноставно да размислуваат за тие ризици. Because we're there to help them feel safe and have the best time. Затоа што ние сме тука за нив да им помогнеме да се чувствуваат безбедно и супер да си помогнеме. So together with them we set some boundaries, we encourage safe behavior. А заедно со нив да поставите граници и да на еден начин потикнете безбедно однесување. And we had a sort of code word with our kids. If they messaged us with this code word, we would take them from anywhere. We'd go and rescue them. Ние имавме еден вид на договор со нашите деца, како шифрирано однесување. Ако ни кажаа шифрата, тогаш одевме едноставно да ги земеме. And you might say, well, this is the first time you've been to a party like that, so let's agree you can stay until 10:30. Например, може да разговарате како ете да се договориме дека ќе може да останете на таа забава, да речеме до 10:30. And we'll see how that goes. Па да видиме како ќе се одвива забавата. And if when you come back we can see that you've been safe and you've stayed to the boundary. Ако кога ќе се вратиш, видиме дека навистина си бил безбеден и дека си се придржувал до границите. The next time perhaps we can increase that. Следниот пат најверојатно ќе можеме да ја поместиме границата. But if you struggle to do that, then maybe we need to take a step the other way. Меѓутоа, ако имаш нешто против, нели се бориш против сето тоа, тогаш ќе ја поместиме границата, меѓутоа во обратен смер, наназад. One of the most important things we can do with young people is to help them think through these risks. Она што можеме да им помогнеме на младите луѓе е да имаме влијание тие да размислуваат, да ги обмислат овие ризици. In a warm and wise way. Меѓутоа сето тоа да биде на еден топол и на мудар начин. So when something happens, they think, oh, yes, I know what to do now. Ако нешто се случи, тие да бидат подготвени и да кажат дека знаат што треба да направат и како да постапат. I need to get out of here. Треба да излезам од оваа ситуација. I shouldn't get into this car because this driver's been drinking. Дека не требаше, например, да влезам воопшто во оваа кола, затоа што возачот пиел. I suddenly found myself alone and I must go and find my friends. Ако, например, се најдам во некоја ситуација сама, морам да одам и да ги најдам моите пријатели. So the protective factors, as I mentioned before, are good, strong, healthy relationships. Заштитните фактори кои што претходно ги спомнав се добри и безбедни односи. Because when they have strong relationships and they want to please us and they love us, Значи, кога имаат безбедни односи и навистина не сакаат да ни волат, it helps them to make good choices. сето тоа им помага да прават правилни избори. So does a good faith, good mentors and friends. Тука многу значи нели да имаат добри пријатели, добри ментори, наставници, Non-judgmental, warm grandparents. Баби и дедовци кои што нели ќе им пружат топлина и нема да ги осудуваат. So young people are full of hormones, as we know. Како што знаеме, младите луѓе се полни со хормони. And the more stressed and anxious they are, their brain gets flooded with even more hormones. И ако се подстреснели и ако се чувствуваат вознемирени, тогаш нивниот мозок е приплавен дури од уште повеќе хормони. And the more that we can help them lower their stress, the easier it is for them to manage the rest of their feelings.
Ако ние им помогнеме тие да ги смират на еден начин нивните хормони, за нив ќе биде многу полесно како да делуваат. And the more loved and cared for they feel by us, that helps them to manage their stress. Ако тие се почувствуваат сакани и разбрани од нас, сето тоа ќе им помогне да ги на еден начин смират нивните хормони. Because we're still not quite sure of the effect of all the stress and anxiety on a developing brain of a teenager. Се уште не знаеме какво е влијанието на стресот и на вознемиреноста врз мозокот на тинејџерите. And we see that more of them are struggling with anxiety, depression and other things like that. Можеме да видиме дека многумина од нив се борат со стрес, со вознемиреност. So especially when the brain is in a rapid phase of development during adolescence, they need lots of love and compassion. Особено кога се во периодот на брзиот развој на адолесценција, им треба многу љубов и разбирање. And the more we can be a constant source, a steady source of love and compassion, the easier it is for them to manage the chaos in their brains. И колку повеќе ние сме тука за нив, да им бидеме, да им пружиме поддршка и љубов, толку полесно тие ќе го пребродат целиот период. And teenagers can be really illogical, or they have mood swings, or they're inconsistent. Тие можат да бидат неконсистентни, непостојани во своето однесување, да имаат разни видови на променливо расположение. And the calmer we can be, the more empathic and loving, then the better. А колку ние ќе покажеме повеќе љубов и сочувство, емпатија, толку ќе биде подобра целата ситуација за нив. So listen to them. Затоа слушајте. If they come home and they've had a bad day, and they say, I hate my teacher, I'm not going back to school. Ако дојдат дома и ако имале навистина лош ден на училиште и ако речат ја мразам мојата наставничка, не сакам да одам назад во училиште. As a parent, we start to panic. Како родители ние веднаш започнуваме да паничиме. If they hate their teacher and they don't want to go to school, then they're not going to get a job and their future will be disastrous. За нас ето тоа е, ако не сакаат да одат на училиште, нема да имаат добро образование, нема да добијат работа и нема да имаат добра иднина. And then our stress goes up and we don't respond quite so well. И на тој начин нашиот личен стрес се зголемува и не пружаме адекватен одговор. Often these are momentary kind of experiences. Често станува збор за моментални искуства. So it sounds like you had a bad day at school today. И треба да почнеме нешто во стилот на звучи како да имаше лош ден на училиште денес. Do you want to talk about it? Дали би сакал да разговараш за тоа? Or can I make something for you, make your favorite drink or your favorite meal? Дали би можел нешто да направам, дали би можела да направам нешто за тебе, например, твојот пијалок или да ти приготвам јадење, нешто за да се чувствуваш добро и убаво. Or shall we look at that homework together? Или дали би сакал да ја погледнеме заедно таа домашна работа. And that will help them to express their feelings, calm down. Тоа ќе им помогне нив за тие да ги искажат своите чувства и едноставно да се стишаат. So see that they're very much like this. Како што гледате, тоа е една амплитуда која што оди цик-цак горе-долу. And the more calm and loving we stay and stable and dependable, the better it is for them. И ако ние останеме во една рамна линија, тогаш сето тоа ќе биде многу подобро за тинејџерите. Teenagers are also somewhat sleep deprived. Исто така тинејџерите се лишени од сон. That's why they want to stay up 2 hours after you and get up 2 hours after you in the morning. Од тие причини тие сакаат да одат во кревет многу подоцна, 2 часа после вас и исто така и подоцна од вас да стануваат наутро. And now we know why they do this. Сега знаеме зашто тие тоа го прават. Because their sleep hormone is shifted. Тоа е затоа што нивниот хормон на спиење е преместен. I wonder what would happen if we just moved all the adolescents like a couple of time zones along. Се прашувам што би се случило ако сите адолесценти едноставно ги ставиме во друга временска зона. But actually it wouldn't help because they would adjust to the light and the new environment. Многу зашто тие би се приспособиле кон светлото и кон новата средина. But they actually need a lot of sleep while their brain is going through this process. Меѓутоа нив им треба многу сон кога мозокот им поминува низ целиот овој процес. And the challenge is that often their sleep is broken by devices by the bed and gaming into the night. Од различни причини им се нарушува ритмот на сон, тоа може да биде нели дури и од играње навечер.
So it's important to encourage a good nighttime routine. Зато е многу битно да се потекне една редовна рутина на спиење. Some families lock all of the phones in a cage for the night. Некои фамилии тоа го решаваат со тоа што едноставно сите телефони ги затвораат како во некој кафез во текот на ноќ. So they charge in the cage, Така да ги вклучуваат полнеачето дека мобилните се во како еден вид на кафез. and the teenagers see that we do that with our phones as well, so we set an example. Тинеџерите гледаат дека ние тоа го правиме со нашите мобилни телефони, на тој начин ние им покажуваме пример. I know some families and they gather around like a fire pit in the garden in the evening. Понекогаш може, например, да се собере семејството во градината како еден вид на огин да се запали. And they chat together or they read a storybook together, a teenage kind of level storybook. Например, тинеџерите можат да си разговараат заедно, да си читаат некои тинеџерски книги, Debrief the day, do something fun. да прават нешто забавно и да кажат што се случило во текот на денот. And it's very important you let them sleep in at the weekend. И многу е битно да им дозволите да поспијат за време на викендот. If they sleep till lunchtime on Sunday, don't be critical of that. Their brains need it. Така да ако навистина до доцна спијат, да речеси до ручек во сабота, не ги критикувајте затоа што тоа е потребно за нивните мозоци. So I'm going to talk more about the next slide tomorrow evening, Утре вечер повеќе ќе говорам за следниот слайд. about how we can use different dimensions of love to help our young people feel that love and compassion we have for them. Тоа како можеме да користиме различни видови на љубов за нашите тинеџери, за да можат тие да ја почувствуваат љубовта што ја имаме и емпатија за нив. But love and caring looks like all those things on the left side. Само момент. За љубовта и во левата страна се сите тие позитивни работи. And all the things on the aloneness side are things that hurt teenagers and make it much more difficult for them to function well. Додека сите работи кои што се од десната страна се работи кои што имаат улога кај тинеџерите да не се чувствуваат добро, придонесуваат тие да не се чувствуваат добро. And these are also important because when they are looking for love, they need to look for love that is described on the left side. Ова е битно затоа што кога тие бараат љубов, се мисли на се она што е од левата страна опишано. Because that's what a healthy relationship looks like. Тоа се представува една здрава врска, здрав однос, сите работи што се напишани од левата страна. And they need to learn to avoid relationships that do things on this side, the aloneness side. Треба да знаат дека треба да избегнуваат врски кои што ги вклучуваат работите што ги има на десната страна. We'll talk more about that tomorrow though. За сето ова ќе говориме повеќе утре. So these are the 10 relational needs, ways that teenagers love to be loved. Ова се 10 начини на кои што тинеџерите сакаат да бидат сакани. And the more we do these things, the more we help their brains to function well and learn about good relationships. Повеќе ние ги правиме овие работи, повеќе ќе им помогнеме за нивните мозоци да се почувствуваат дека се сакани. And we found that when we intentionally met our teenagers' relational love needs in this way, Ние увидовме дека ние кога намерно нели ги задоволуваме потребите на нашите тинеџери на овој начин, they found it much easier to manage their behavior and to study and do other things. за нив беше многу полесно да излезат во пресред на нивните потреби и едноставно да раководат со своето однесување. Because there's На правилен начин. less pain in their brain and there's less pain in the relationship. Затоа што имаше помалку болка во нивниот мозок, затоа имаше и односи кои што едноставно имаше помалку болка во сите односи. So it's important with our teens to be present and connected. Значи битно е за нашите тинеџери да бидат присутни и да бидат поврзани. To apologize to them when we mess up and when we cause them pain and hurt. Потребно е да се извиниме на нашите тинеџери ако ние нешто сгрешиме и им предизвикаме некако вид на болка или повредување. And if you have a conflict with your teenager and you feel you've been pulled apart, Ако почувствувате дека имате конфликт со вашиот тинеџер, then mend it. сте раздвоени на некаков начин од конфликтот, You need to mend it before bedtime.
Треба да го средите, да конфликтот, да ја поправите ситуацијата пред да си легнете да спиете. Don't say, well, they caused it, they should come and apologize to me. Немој да велите дека тие се причина за конфликтот и тинеџерите се оние кои што треба да дојдат и да се извинат. They don't always know how to do that or what to say. Тие не знаат секогаш како да го направат тоа и со кои зборови тоа да го кажат. So we need to set that example for them. Токму затоа ние треба да им поставиме пример. Because actually, if we go to sleep with a broken relationship on our mind, Ако ние си легнеме да спиеме со состојба на мозокот која што не е смирена, која што не е во ред, as the brain sleeps, it processes that pain and conflict. како што мозокот ќе замине или ќе се легне на спиење, повторно ќе ја процесира целата таа болка и целиот конфликт. And it causes more anxiety and depression in the young person. И кај младите луѓе сето тоа придонесува за вознемиреност и депресија. So be aware to mend things before bedtime. Затоа бидете свесни да ги поправите сите работи пред да си легнете. Find a way to say something special to them. Најдете начин да им кажете нешто посебно на тинеџерите. So make up a conflict and make that right again. Например, ако имало конфликт и нели повторно се среди целата ситуација, But find a way to tell them something they did that day that you're really proud of. најдете начин да им кажете за нешто што тие го направиле дента, за кој што вие се гордиете. Just say, even if you just text them, you know, I was really proud when I saw you do that today. It was a good choice. Може дури да им пратите и текст порака, текстуална порака, дека навистина се гордеам со тебе затоа што го направи тој избор денес. And if you're struggling with your teenager, write down 3 things you did well every day as a parent too. Ако нели се борите со вашиот тинеџер, напишете 3 работи за кои што сте благодарни. Because the chances are 95% of what you did really well. Затоа што шансите се дека 95% од работите што сте ги направиле во врска со тинеџерот сте ги направиле навистина добро. And we're all human and make mistakes. Ние сите сме човечки суштества и правиме грешки. And 5% is not a bad rate of failure. Меѓутоа, кога станува збор за 5%, тоа не е некој голем неуспех. And we can learn from those mistakes to do better next time. Ние можеме да учиме од овие работи за следниот пат да се подобриме и да бидеме уште подобри. There was one parent who walked into his teenager's bedroom just before bed. Имало некој родител кој што влегол во собата на неговиот тинеџер пред да се легне. It was the kind of bedroom that you really need to wear one of those hazmat suits to enter, you know, just bio whatever suit that stops you getting infected with anything. Станува збор за соба на тинеџер која што била во таков неред, што Карен за да ви ја представи вели дека би требало да носите некаков вид на скафандер за да не се инфицирате кога ќе влезете во собата на тинеџерот заради големиот неред. And the father thought, I need to say something positive to my son. И кога влегол таткото во таквата соба, тој се рекол, би требало да најдам нешто позитивно да му кажам на мојот син. What on earth am I going to say? Што ли би можел да му кажам? So he looked around the room. Тој погледнал наоколу во собата And he said, hey son, и му рекол, синко, you've got a really tidy ceiling today. многу ти е среден плафонот на собата денес. So sometimes we have to be creative. Така да понекогаш треба да бидеме едноставно креативни. So we need to love them anyway, always, no matter what. Она што сакам да го кажам е дека треба да ги сакаме секогаш во сите ситуации, независно од ситуацијата, постојано треба да ги сакаме. No matter what they do, say, how they look. Без разлика на она што го прават, ние треба секогаш да ги сакаме. And maybe even what they've pierced. Без разлика што велат, како изгледа. And let them know you'll always be there for them, whatever they choose to do. И да им кажеме дека секогаш ќе бидеме тука за нив, што и да одлучат да прават. We actually told our teenagers, if ever you get in a mess, Ние им кажувавме на нашите тинеџери дека ако се случи нели да бидете во некоја ситуација, како во некој неред или лоша ситуација, with the law, with drugs, with pregnancy, with whatever, како било вид на непријатна ситуација, било да дојдете во конфликт или со правото, било со трудност или што и да е,
We want to be the first to know. Ние би сакале од вас да бидеме првите кои што ќе дознаеме за овој проблем, било каков проблем. And we want you to know that we love you so much И би сакале да ви кажеме да знаете дека ние толку многу ве сакаме, that whatever mess you're in, дека независно што и да ви се случи, каква и да се случи нели лоша ситуација, we will be there to do whatever it takes to help you. ние сме тука за да ви помогнеме да направиме се што ќе биде потребно за да се чувствувате добро. So never be afraid to come and tell us if there's something going wrong. Затоа никогаш немој да се чувствувате непријатно и не се плашете да дојдете и да ни кажете ако што и да се случи било што не е добро. And that's such a stable, loving base for teenagers to live with. Тоа за тинејџерот е една многу прекрасна стабилна база која што ќе знае дека може да се подпре. So find them doing something well, something right whenever you can, and let them know. Колку можете, фалете ги за нешто добро, за нешто правилно што тие го направи. You know, sometimes teenagers don't always want to talk much. Тинејџерите не секогаш сакаат да зборуваат многу. They can spend hours talking to their friends, Тие можат да поминат часови говорејќи со нивните пријатели. and when we try to have a conversation with them, it goes like this. Yeah. Меѓутоа, од друга страна, кога ние ќе се обидеме да разговараме со нив, разговорот се сведува само на нешто од нивна страна нема многу интеракција. And it becomes a series of unintelligible grunts. И добиваме некои чудни одговори. They do want to talk to us usually, Вообичаено тие сакаат да разговараат со нас, but they need to feel really safe first. меѓутоа оно што е потребно е прво да се почувствуваат безбедно. And if we've listened to them when they're young, then they will be more able to talk to us when they get older. Ако ги слушате како деца, значи тогаш тие повеќе ќе можат да се отвараат и да разговараат кон вас кога ќе пораснат. And they like to talk perhaps when they feel more comfortable, when you take them out to a cafe or you play a game with them. Можеби повеќе сакаат да разговараат кога се чувствуваат поудобно, например кога ќе излезете некаде заедно на кафе или кога ќе се едноставно ќе се дружите. I know one parent that drove their teenager 500 kilometers one day. 500 kilometers. One parent drove the teen 500 kilometers. Еден родител го возел неговиот тинејџер 500 километри. So that they would have enough time to warm them up to get them to start talking. За да има доволно време за да почнат да разговараат. And sometimes we ask them too many questions and they just get overwhelmed. Понекогаш се случува ние да поставиме многу прашања и едноставно тие да се совладани од сите тие прашања. They feel like they're being interrogated. И се чувствуваат како не барем ние ги испрашуваме. And that raises their stress level На тој начин им се подига нивото на стрес. and makes it harder for them to listen and manage their emotions and talk to us. И за нив станува многу потешко да слушаат, да разговараат со нас и да се справат со нивните емоции. It's really important for us to actually to watch our faces with teenagers. Многу е битно за нас всушност да внимаваме на лицата на тинејџерите. Because as adults, when we look at each other's faces, we read more complexity into them. За возрастните е лесно затоа што тие кога ги гледаат лицата на луѓето, едноставно можат да ги буквално како да ги читаат емоциите на луѓето. You might look at someone and think, maybe they're just being thoughtful. Може буквално да погледнете во некој и да кажете дека ете тие се замислени, внимателни. But for some teenagers, if we're just being thoughtful and we're not actually smiling, they sense a risk. Меѓутоа за тинејџерите, ако ние сме нешто замислени и во моментот не се смешкаме, тоа кај тинејџерите прави и буди чувство на ризик. Because they're hyper alert to a relational threat. Тие се хипервнимателни за било каков вид на закани во односите. We can help them just by smiling warmly at them. Ние можеме да им помогнеме едноставно само ако им дадеме една топла пријателска насмевка. And just shaping our body so it looks like we care for them. И на еден начин да покажеме преку говорот на нашето тело дека водиме грижа за нив. So they don't have any, there's no reason to feel that we are a threat to them. И да немаат никаква причина да се почувствуваат дека ние сме им закана од било каков вид. When we listen to them, it's important to let them know that we've heard them.
Кога ќе ги слушаме, многу е битно да знаат дека сме ги послушали. And give them chance to talk without being criticized or challenged or questioned. Да им дадеме шанса да знаат дека можат да зборуваат без да бидат критикувани. And listen for what they might be needing under what they're saying to us. И едноставно да слушнеме што е она што тие се обидуваат да ни го кажат, меѓутоа сето тоа позади нивните зборови. I feel like giving up. Јас се чувствувам како да сакам да се откажам. Maybe they need some encouragement, some help. Можеби им треба охрабрување, можеби им треба помош, Maybe they need some comfort. можеби им треба утеха. So listen for what they might need behind what they're saying to us, because they don't always tell us what it is. Затоа послушајте што е она што тие се обидуваат да ни го кажат позади самите зборови, затоа што не секогаш го изразуваат сето тоа преку збор. And if you need to talk to them about something, choose a good time for both of you. И она што е битно е, ако имате потреба да разговарате со тинејџерите, треба да многу е битно да изнајдете вистинско време во кое што ќе извршите разговор. Let them know you care about them. Да знаат дека водите грижа за нив. Encourage as much oxytocin to be poured into their brain. И со сето тоа се ослободува голема количина на окситоцин во нивните мозоци. Smile, be warm and loving, show appreciation. Значи, смејте се, покажете наклонетост, And then одност кон нив. say what you say as a polite request. И се оно што ќе го кажете да биде во една љубезна форма, како љубезно барање. The little phrases at the bottom. И тоа се малите фрази кои што се наоѓаат на дното на слайдот. This is a way to express what you need to your teen without them feeling attacked. Тоа е начин на кој што ќе може да разговарате со вашиот тинејџер без тој да се почувствува дека е нападнат на било каков начин. In this situation, be specific. Во вакви ситуации бидете специфични. When this happens, Кога тоа ќе се случи, I feel, јас чувствувам. and it would really help me if you would do this. И навистина би ми помогнало ако го сториш тоа. And then I can help you by doing this. Тогаш јас би можел да ти помогнам со вршење на нешто друго. What ideas do you have? Какви идеи имаш ти? So when it's late at night and you don't come home when you said you would, Кога, например, е доцна во ноќта и ти не си се вратил дома, а си рекол дека ќе дојдеш, I start to feel really worried and scared. јас почнав да се грижам, почнав да се плашам. And you know, it would really help me if you would just send me a text and tell me where you are. И она што навистина ќе ми помогнеше, ќе беше добро ако ми пратеше било каква битна порака, едноставно да ми информираш, да ми кажеш каде си. Or answer my text when I ask you a question. Да ми одговориш нели кога ќе те прашам некое прашање. And then you know what? I'd be much less stressed. И во такви ситуации јас ќе сум многу помалку нели под стрес и загрижен. And I think I'd probably even be a nicer mum. Сето тоа ќе придонесе нели да бидам добра мајка. And maybe I could do this for you as well, whatever. So, А јас би можела да направам нешто друго за тебе, што и да е. and then say, and what ideas do you have so they can be part of that conversation? Исто така запрашете ги и за нивните идеи, какви идеи имаат тие, за тие да се почувствуваат дека се дел од целиот разговор. So show respect for them by asking about their opinions and listening to their ideas. Значи покажете почит со тоа што ќе ги прашате за нивното мислење и ќе ги слушате нивните идеи. They will probably have some very different opinions and ideas to us because of their Gen Zs and they're thinking about different things than us. Најверојатно нивните мислења ќе бидат сосема поразлични и поинакви од нашите, затоа што се друга генерација. And you know, when we listen to our teens, they really helped us develop our moral thinking too. А кога ние ги слушаме нашите тинејџери, тоа и нас ни помага за да го развиеме нашето морално размислување. My kids have challenged us in thinking about all kinds of things, and we've appreciated that. Ние многу цениме затоа што нашите деца ни помогнаа да размислуваме за секако вид на различни нешта. One of our sons is a renewable energy engineer, so he really challenges us on climate issues. Еден од нашите деца работи на инженер за обновливи извори на енергија. But when we had teenagers, we tried something different with the rules in the house. А кога тие беа тинејџери, ние пробувавме различни вид на разлики во однос на правилата во куќата што ги имавме во домот. So we had 3 teenagers at once. Имавме одеднаш 3 тинејџери.
I don't recommend it, but anyway. Тоа не би го препорачала. It was a bit too late by the time we realized. Премногу е доцна за времето кога што свативме дека е премногу. But we said to them, what rules should we have that will be good for you as teenagers? Но ние рековме кои се правилата што ние ги имаме за вас додека вие сте тинејџери. And if you were us, what rules would you want to make? Ако на пример вие сте на наше место, какви правила вие би сакале да смислите? And we let them make the rules together. И ние им дозволивме заедно да ги оформиме правилата. They made some good rules. Тие навистина направија некои добри правила, смислија добри правила. And they were more connected to keep them because they had made them. И со самото тоа што тие учествуваа во процесот на донесување на тие правила, тоа помогна тие повеќе да ги почитуваат правилата. And when they broke them, we'd said, okay, so now what should we do? А исто така кога ги прекршија правилата, ние им рековме па добро, сега што она што би требало да го направиме. You came home half an hour late. И дојде половина час подоцна. And you broke the rules that you've made for this family. И ги прекрши правилата кои што ги направивме за ова семејство. So what do you think the consequences should be? Што мислиш какви треба да бидат последиците за ова? I remember one son saying to me, Еден од синовите се сеќавам да ми кажа, if I were you, I would ground me for 2 weeks. ако јас сум на твое место, јас буквално ќе те измевам за 2 недели. So we said, whoa, that's a bit harsh. А ние рековме тоа е навистина сурово. How about we make it 1 week? Ајде да направиме само една недела. Oh, Mom, you're so great. О, мамо, толку си супер. So this was the way we managed their rules. На таков начин ние ги управувавме правилата во домот. So many conflicts happen because teens want to push the boundaries and take the risks. Многу од конфликтите се случуваат затоа што тинеџерите сакаат да ги уместат границите. They want to be adults, they're really desperate. Тие сакаат да бидат возрастни, едноставно очени се за да бидат возрастни што можно поскоро. And sometimes they're pushing boundaries that are not quite safe for them yet. Понекогаш тие ги поместуваат границите што не е безбедно. But they do need some to help them feel safe and loved, as few as possible. Тоа нив им требаат граници за да почувствуваат дека се сакани. And we should enforce them warmly and make it easy for them to keep them. А спроведувањето на границите треба да биде на еден топол начин и едноставно да им олесниме да се усогласат. Rules should be made for the benefit of the teenager and not for the parents' convenience. Значи правилата треба да се направат за доброто на тинејџерот, а не за погодност на родителот. Sometimes we had to say, we love you too much to let you do that. Понекогаш фразата која што треба да искористиме дека премногу те сакаме за да ти допуштиме да го направиш тоа. And if we try to make rules but we haven't got a warm relationship with them, that really leads to rebellion. Ако се обидеме нели да спроведеме правила без при тоа да обезбедиме топла врска, тоа придонесува за бунт. We earn the right to help them set rules when we have a strong relationship. Треба да му помогнеме на тинејџерот да изгради силна врска. They also need to understand why the rules even exist. Тие треба да знаат зошто, на прво место зошто постојат правилата. And avoid harsh punishment because it can lead to greater conflict and rebellion. Не препорачувам треба да се избегнува остра казна, строга казна, затоа што сето тоа води до бунт кај нив. And as much as we would like to do it, the wisdom is that don't take away their phones and devices. That's really difficult. Колку и да сакате да го сторите тоа, мудроста вели да не им ги одземате телефоните и нивните лични работите што се нивна лична собственост. One important kind of concept for every kind of discipline for any age Еден многу важен концепт за било каков вид на дисциплина, за било која возраст, is we don't help people to behave better by making them feel worse. Не правиме кај луѓето, не допринесуваме тие да се чувствуваат подобро со тоа што нели ќе им направиме прво да се чувствуваат лошо, полошо. Because as we've learned, the more we provide them with an empathic, caring environment, the easier it is for them to manage their behavior and emotions. Веќе видовме дека колку повеќе нели им пружаме љубов и емпатија, за нив е многу полесно да управуваат со нивните емоции. I'm not going to cover this too much this time, but it's important to affirm the teenagers' character strengths. Нема да навлегувам многу во оваа тема, меѓутоа многу е битно да се истакнат сите добри и позитивни работи во карактерот на тинејџерот. There is a website called
via viacharacter.org. Има веб страница која што Карен ќе ни ја каже. I'm afraid it's in English, but there might be one in your language. Тоа е на англиски, меѓутоа може би има некој на македонски. And in about 5 minutes, it will tell you what your top character strengths are. И ќе ви каже кои се за 5 минути, например, ќе ви каже кои ви се како јаки силни страни на карактерот. And there's 24 character strengths that are valued in every culture around the world. Постојат генерално 24 карактерни црти кои што се вреднувани во сите култури на секаде низ светот. And the fact that every culture values the same ones is kind of, for me, it feels like God's law written on everyone's heart. И со сето тоа за мене представува чувство како да Божјиот закон е напишан, врежан за секое срце. Because every one of those character strengths describes God. Затоа што буквално секој едно од овие карактерни силни страни го опишува Бог. And a lot of the research has actually been done by Jewish people. Многу од истражувањето всушност е направено од евреи. So get your teen to fill that questionnaire out. Така да дозволете му на вашиот тинејџер да го пополни тој прашање. It's very affirming because it lists the 24 character strengths in the order in which they are in your life. Дозволете му да го пополни прашалникот за начинот на кој што се присутни сите тие карактерни силни страни во животот на тинејџер. And when you know that list of 24 character strengths, И кога ќе го знаете тој лист, например, со сите 24 силни страни на карактерот, you can spot your child or teenager doing those things and tell them they made a good choice. може конкретно да ги посочите работите што ги направиле добро и да им укажете за тоа. When I was a young child, an adult once told me that they thought I was creative. Јас кога бев дете, едно возрасно лице ми кажа дека смета дека јас сум креативна. What I made was actually not that great, Оно што јас го направив всушност не беше толку голямо прекрасно, but I asked them what creative meant. но јас прашав што значи креативна. And they said, well, if you try to do something different to make something better or more beautiful, И добив објаснување дека се обидуваш да направиш нешто креативно, нешто убаво, and I thought, oh, нешто големо. I like that. И јас тогаш си помислив, па мене ми се допаѓа тоа. And because an adult had affirmed me, I started to grow that strength. И токму заради тоа што добив потврда, афирмација од возрастен, јас започнав тоа да го растам во мене. And I've now written about 7 books on creativity. И си, you have Written. Карен веќе има напишано 7 книги во врска со креативноста, на тема на креативност. But I might never have known I was creative if someone hadn't said that. Меѓутоа, јас никогаш немаше да знам дека сум креативна, ако некој не ми го кажеше тоа. So spot young people doing good things as often as you can and let them know. Затоа трудете се да заприметите кај младите луѓе кога прават нешто добро и едноставно посочете им го тоа. Because when you do that, you're like a sculptor helping to shape their character for life. Тоа е многу битно, вие сте како еден вид на скулптор кој што им помага тие да се обликуваат и станува збор за обликување кое што ќе им обликување нивно за животот. They might hear so many things that are wrong with them from society, social media, their friends. Тие може би слушаат толку многу работи кои што се погрешни, независно дали тие работи доаѓаат од општеството, дали доаѓаат од нивните пријатели, од околината. But when you spot them doing something well, you give them hope, you give them joy. Меѓутоа, кога вие ќе приметите дека тие прават нешто добро, ќе им кажете за тоа, ќе им дадете надеж и ќе им дадете радост. And it's one of the best ways to help shape their behavior in a positive direction. И тоа е еден од најдобрите начини кои што ќе им помогне да го оформат нивното однесување во една поволна и добра насока. There's so much I could say, Има толку многу што јас можам да кажам. but there's more I will say tomorrow and on Sunday. Повеќе ќе кажам во текот на утрешниот ден и во недела. And what you will see is that how everything I present is interconnected in some way. И ќе видите дека се она што ќе ви го презентирам е на еден начин поврзано меѓу себе. So that we can create a strong web of support around young people. Да можеме да направиме на вистина една силна мрежа на поддршка околу младите луѓе. Let's pray. Ајде да се помолиме. Father God, we want to thank you for your incredible love. Небесен Татко, сакаме да ти се заблагодариме за твојата огромна љубов. We thank you for creating us.
Ти благодариме што си ме создал, to live in your love, да живееме во Твојата љубов and to grow in healthy ways, knowing that we are loved and accepted and forgiven. да растеме во едни здрави односи, да знаеме дека сме сакани, дека сме прифатени и No. дека ни е простено. No matter how many messes we make or how many stupid, risky things we do, Независно колку лоши работи, например, збрки сме направила и грешки, we thank you for the way that humans develop through babies and teens into adults. благодариме за начинот на кој што луѓето се развиваат од бебиња преку тинејџери се до возрастни. And open our minds and hearts to learn more about our amazing teenagers and young people. Отворени ги мозоците за да разбираме, да научиме повеќе за нашите млади тинејџери и младите луѓе. So that we can support them on this rocky and challenging journey into adulthood and adult life. За да можеме да им пружиме поддршка на овој карпест нерамен пат по кој што чекорат и нивното патување. We praise you for your infinite patience and love. Ти благодариме за Твоето неограничено трпение, огромно трпение и за Твојата љубов. And we ask that we may humbly learn these from you too, И да молиме сето тоа во понизност да го научиме од Тебе. so that we can have wonderful, strong, connected relationships with young people За да имаме прекрасни, силни врски со младите луѓе. and show them your love. И да им ја покажеме Твојата љубов. Through Jesus' name, amen. Во Христово име, амин. Амин. Амин.